ДПМН не успеа да собере валидни законски подписи за својата кандидатка и кандидатура во ДИК ја поднесе со подписи на пратеници, а не со подписи од граѓани. И што е најлошо, повторно ги излажаа граѓаните. Зад кандидатурата на Стево Пендаровски застанаа 22.449 граѓани, а зад Гордана Силјановска само 40 пратеници од ДПМН.